вака утре во салата, во 18 часот на дома ще тренирам против екипата на Угодава Штип. Чупањето се тие, одиме на победа. Од сите очекуваме да екипата да го дадеме својот максимум, да дадеме својот допринес во секој елемент од играта и се надаваме дека ќе извоюваме победа на домашен терен. Исто така сакам да повикам публиката да дојде во што поголем број, да не бодри нас, бидејќи ова надпревар е многу од голема важност за да се останеме во топ 6 и да разигруваме за платмошниот тек на сезоната. Вака, искрено, оваа година играме и со подмолен состав. Овие утакмици постојните дојде Александар Милков, кој е што е искусен играч и за нас е доста големо засилување. Искрено, јас сум доста задоволен од прикажаната игра до сега на овие напревари, но мислам дека во некои моменти може да бидеме многу подобри, тоа во одбрана, во блок, сервис, тие елементи да ги подобрем, мислам дека ќе подобриме комплетно целостната игра на тимот. А од помладите, Филип Петрушевски се наметнува, Олека, значи ги користи, кога влезе во игра, ја користи максимално шансата. Исто така тука и Горан Долосов. Јас сум Филип Петрушевски, член на ОКВС на Пробишти. Овој викенд во Салот играеме сениорска утакмица со Угодава Штип, а во недела исто така играеме младинска со Струмица Никоп и Джио Струмица. Се надеваме дека и во Салот и во недела ќе имаме победа. Очекувам дека да добијам поголем ангажав во текот на сезоната во сениорскиот тим. Исто така ова година се надеваме дека во пионерската категорија ќе одбраниме титулата. Повикуваме првоштипската публика да дојде во поголем број и да ни даде поддршка.